Со оглед на потребата од доверба меѓу Македонија и Грција, искуството од имплементацијата на времената спогодба 95-та година, настојувавме и двете страни, и од нивна страна доверба кон нас, и од наша страна доверба кон нив. Нашите чекори кон НАТО и кон Европската Унија да бидат врзани, значи тоа што нас не интересира и тоа што нас не треба, со тоа што нив ги интересира, со разминување на овој проблем. И затоа НАТО членството е врзано со влегувањето во сила на договорот. И затоа во договорот стои дека на иста сесија, кога Грчкиот парламент ќе ратификува спогодбата, ќе ги ратификува и пристапните протоколи за нашето членство во НАТО. Второ, се обидувавме и ова што вие го сугерирате беше неколку пати споменувано во текот на преговорите. Нас ни е важно и Грција да има интерес, Македонија да оди побрзо кон Европската Унија. И факт е дека од таа точка 10, што неколку пати ја споменавте, ние сме речиси таму. Договорот ќе биде целосно спроведен во рок од 5 години од отварањето на последното од 35-те поглавја во нашите пристапни преговори со Европската Унија. Е сега, како што ние имаме опозиција, имаат и тие опозиција. Што е клучната критика на нивната опозиција кон нивната влада? Идентитетските елементи. А што е клучната критика од нашата опозиција кон нашата влада? Опфатот. Дека има и меѓународна потреба, дека има и внатрешна потреба. И тука е суштината на компромисот. За идентитетскиот амандман што го споменавте, јас имав охрабрувачки на некој начин реакција, затоа што се што е врзано со идентитетот на македонскиот народ не може да биде во спротивност со текстот на договорот, бидејќи договорот дава апсолутно право на самоопределување и самоидентификација. И вели, која ќе се каже македонец во Македонија е една работа, која ќе се каже македонец во Грција е друга работа, и на тој начин овозможува тие две да постојат истовремено и паралелно, да не се взаемно исклучиви. Последно, да не го земаме лесно, и ова е последната поента, да не трошам премногу време од времето и на премиерот Заев и на другиот представник на владата. Како што за нас ова не беше лесен чекор. Правото на самоопределување, иако е неспорно и не смее да биде спорно во 21 век, меѓу два европски соседи, беше многу тешко. Што е одговорноста наша денес? Што имаме НАТО членство, што имаме шанса за пристапни преговори со Европската Унија и што имаме идентитет чист. Главната критика е како можевте да им дадете македонски јазик, како можевте да им дадете македонски идентитет. Пратеникот Груевски, пронешниот премиер, и се извинам што го споменам, бидејќи не е присутен, меѓутоа тој беше апсолутно во текст со целиот процес. Во декември 2009 година на телевизија вели Грција бара и внатрешна употреба, меѓу другото бара и јазикот да биде сменет. Значи да биде новомакедонски, северномакедонски и така натаму. Декември 2009 година. Ноември 2017, ова го кажувам не за да обвинувам, за да апелирам да не се земе туку така ова што ние го имаме сега како можност. Ноември, 16. ноември 2017 година, нема ни една година од тогаш, во интервју, мега интервју за Република, вели, Грција не прифаќа да имаме договор кој би го поминале во нивниот парламент, во кој нашиот јазик и националност би се напишале на англиски како македонски, односно Македонија. Тоа значи дека не е подготвена да го прифати нашиот идентитет. И бара, и ќе бара разни форми за тоа да не се случи. Дали е факт дека ние си направивме држава на нашето парче од Македонија? Дали е факт дека историски и географски регионот е поголем и има Македонија и во Грција, и има Македонија во Бугарија? Тоа значи географската одредница. Факт е
бидејќи експлицитно е наведен македонскиот јазик и членот 7 во однос на македонскиот народ и нашето културно наследство, факт е дека географската одредница северна кон Македонија нас не прави ништо поинаку од тоа што сме и се чувствуваме македонци. Тоа е тоа што го имаме денес и сите ни велат дека може би ќе поминат децении додека не имаме нова шанса. А додека ние чекаме, ниту светот не чека, ниту Европа не чека, ниту во Балканот го имаме луксузот да пропуштаме историски шанси. Нити лидери, нити свети лидери не ми требаат за да застанам за интересот на мојата татковина. Благодарам.